на планетата Земя. Да. Значи тој процес е тој така наречен процес на нуклеарна фузија и денеска овдека нуклеарната фузија која веќе збориме за овој процес е добиена овдека на Земјата, значи преку принципот на работата на водородните бомби за жал. Меѓутоа, човештвото се уште не има ставено под контрола. Значи, го има откриено принципот на функционирањето на Сонцето, меѓутоа таа енергија не може да стави под контрола како што се става под контрола процесот на нуклеарната фузија, значи фузијата, овој фисијата со, нели, на ураниумот. Е, уште, две прашања и покрај тоа што се однесуваат на различни работи, што е тоа супернова, прашува наш слушател, а што се тоа вулканоиди? Супернова, видете, све се, нели, во Вселената се има некој свој почеток и свој крај. Еве да го земеме повторно, мислам, прашањето е поврзано со Сонцето. Супернова значи изумирање на Сонцето. Е, са видете, во астрономијата постои една поделба, наречена Чандрасакарова граница на тоа како ќе завршуваат звездите, значи меѓу кои наше во Сонце. Е, са, сите Сонца кои што имаат нашава маса, мислам, масава на наше во Сонце, до 1,4 завршуваат као црвени џинови. А доека, или као бели джуджини, мислам, нели, после тој процес се пренесува. А сега сите Сонца, кои што имаат маса, од 1,4 до 3,2 сончеви маси, завршуваат као супернови. Е, сега, што е тоа супернова? Супернова е процес, кај што, еве, Сонцето, нели, ќе го потроши, нели, све си има свој почеток и свој крај, така и Сонцето ќе го потроши целиот водород што се наоѓа во неговото јадро. Е, сега, откако ќе го потроши тој водород, веќе во самиот центар, во самото јадро настанува она повторно на гравитационно собирање на хелиумот. Е, сега, при тоа, кај белите джужиња, односно кај црвените джинови, доколку тој нема доволно таа критична маса, тој процесот тука ќе заврши. Значи, ќе настане на хелиумов блесок, ќе настане на експлозија, меѓутоа, нема да има доволно критична маса за да го продолжи тој процес. Е, сега, доколку Сонцето ги има таа критична маса, тој процес веќе продолжува. Значи, ќе настане фузија на хелиумот, после тоа, значи, ќе настане фузија на јаглеродот, па ќе после водородот, и при тоа, оваа фузија доаѓа до железото. Значи, е сега, кај железото завршува тој процес на таа фузија, веќе не може да се добие, нема доволна енергија за да се изврши процесот на фузија на кај железото. И тука настанува едно гужвање, настанува борба, значи, помеѓу самата гравитација внатре во самото јадро, и настанува таа експлозија, во астрономијата позната као експлозија на супернова. И тоа е најмоќна експлозија која што, мислам, воопшто е позната на човештвото. Е, сега, при тоа, при оваа експлозија се добиваат сите хемиски елементи кои што се потешки од железото. Значи, железото кој хемиски елемент е 26-ти, од 27-миот хемиски елемент, значи од кобалтот, па се до последниот природен хемиски елемент ураниумот, настануваат при овој процес на супернова. Е, сега, суперновите се доста важни, мислам, за понатамошно, за понатамошниот развиток на Вселената. Значи, тие се таа моќна експлозија, тие вршат забременување на останатите облаци што се наоѓаат во Вселената. Значи, они ги избогатуваат со сите побогати хемиски елементи од железото. Значи, сите хемиски елементи ги има во суперновата. И со тоа се обрзува оној процес на создавање на животот во Вселената. Тоа се суперновите, а што се тоа вулканоиди? Видите, вулканоиди, интересно е ова прашање, мислам, чиме поставено, најверојатно го поставува некој кој што ја разгледа астрономијата, да? Прва планета во Сончевиот систем е Меркур. Значи, она е оделече некаде околу 58-59 милиона километри од Сонцето, значи, прва и најтопла планета заедно со Венера. Е, са, Меркур е многу тешко да се наблюдува, значи, Меркур секогаш се наоѓа на хоризонтот тука при заоѓањето на Сонцето. Е, са, појасот помеѓу планетата Меркур и Сонцето, најверојатно долго време се претпоставувало дека и во тој појас постојат некои тела. Некои, еве да ги речеме, камења кои што орбитираат околу Сонцето.
Е, са, ова во науката се уште не е доволно испитано, затоа што многу е тешко да се испита и планетата Меркур, а не да речеме овие тела. Сите овие тела што се наоѓаат во овој појас, значи помеѓу планетата Меркур и Сонцето, се нарекуваат вулканоиди. Меѓутоа, науката нема некои големи информации. Так, токму за тоа. Има и други следуваат и други прашања до каде е мисијата Нов Хоризонт. Едно натаму дали Хабл може да снима и така натаму и така натаму. Да ќе ги оставиме за нешто подоцна со оглед на тоа што уште 6 минути имаме до 23 часот. Додиме со музика во 23 ке следи нашиот хит неделник, па потоа етене повторно од нашето студио. И натаму ве очекуваме. СМС на 070-145-921 или пак фиксна телефонија 551179. Влеговме во последниот час од денешниот ден, гостин во студиото Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Одиме и натаму, не води нашиот СМС екран овде, кој што и натаму се полни со прашања. Еве, додиме со ред. Зоран, имаш едно прашање. До каде е со мисијата Нов Хоризонт? Па... Нов Хоризонт е... Прво да поясниме која е, што е суштината и целта на таа мисија Нов Хоризонт? Па, суштината и целта на мисијата Нов Хоризонт е тоа да се добијат информации за планетата Плутон и незиниот сателит Харон. Е, са, сите планети во Сончевиот систем, према сите планети, нели, бе испратени сонди, с кои што се врши набледување, нели? И 2006 година, почетокот на 2006 година, јануар месец, НАСА испратни една сонда, значи под име Нов Хоризонт, према планетата Плутон. Значи последната планета која што ете човекот требаше да добие информации за неја. Значи последна откриената планета, нели, до 1930 година откриена планета. Е, сега последна година, значи некаде јануар или февруар 2007 година, оваа сонда помина поред планетата Јупитер и отаму испрати информации околу тоа. И нарочито се зема, мислам, се сондата беше пратена према Јупитер за да гравитационо додатно ја забрза оваа сонда. Сондата беше, кога излезе од земјата, излезе со брзина од 16 км во секунда. Е, се накнадно преку Венера беше, нели, забрзана, по нај систем на вселенска прачка, и се искористи тоа забрзување, и додатно беше забрзана се со од планетата, нели, од планетата Јупитер. Е, се, при тоа, во научниот свет се плашеше да самата планета Јупитер гравитационно па не влие многу на оваа планета и да не ја зароби со тоа и пропадне оваа мисија. Меѓутоа, тоа не се случи, за среќа, нели, на самата астрономија, ова не се случи. Сондата помина поред планетата Јупитер, додатно беше забрзана, отвелика некаде преку 30 км во секунда, така да тоа е најбрза сонда произведена од човекот, а за да биде пратена некаде во Вселената, значи со помош на вселенска прачка од планетата Јупитер. Меѓутоа, она се отвелика некаде, значи се наоѓа некаде помеѓу планетата Уран и Нептун, околу планетата Уран, значи во тој нејзин, некаде околу нејзината орбита. И мислам дека 2015 година оваа сонда New Horizons, значи доколку работата да тече нормално како што треба, нака според планот да тече, мислам дека средината на 2015 година оваа сонда ќе треба да помине поред планетата Плутон и низиниот сателит Харон, таму да испрати, нели, информации кои што се битни за човештвото, и после тоа, нели, да го напушти сончевиот систем и да се упати према Куиперевиот појас, односно да. Така да се очекува се некаде до 2025 година, доколку работите течат онака како што се предвидени, значи да се добиваат информации од оваа сонда, односно да се знае каде е во моментот сондата. Така.
Натаму имаш прашање кон што, кон која планета или кој настан во моментот е завртан телескопот Хабл? Па, видете, Хабл, телескопот Хабл е телескоп лансиран 90-та година, нели, од НАСА. 93-та година имаше еден проблем кај него, значи со кој што се отиде со Space Shuttle и беше останен тој проблем, значи она хроменска аберација, да, што се јави кај ова, имаше еден успешен, мислам, шатловите, тоа се ја завршио буквално работата. И сега Хабл е најмоќен телескоп што било кога, мислам, бил овдека постел на земјата. За жал, неговиот рок на трајање некаде му е одамна помина, значи он веќе ги турка оние последни години, едноставно се крпи работата со него додека не се испрати некој друг посовремен телескоп околу него. И сега он е секогаш е свртен према Вселената. Значи со помош на него американците рекоа дека се сликани објекти кои што се оддалечени некаде околу 13 до 14 милиарди светлосни години од земјата. Значи тоа е буквално на периферијата, значи буквално квазарите се сликани со помош на него. Е сега не знам, прашањето не е баш така дефинирано кон каде е свртен, но не е свртен во Вселената, мислам, и ако се мисли на тоа, значи негова, ако се слушателот мисли дека може Хабл да се сврти према земјата или према месечината, тоа не може. Мислам, он може да се сврти, меѓутоа не може да снима на земјата. Едноставна причина што он е многу блиску до земјата, тоа е прва работа, а друга работа е тоа што земјата многу брзо се врти за него. Значи, он се наоѓа некада на висина од 400-500 километри, значи иде во апогеј и перигеј. Така да земјата едноставно сликата не би била многу матна. Значи, он би морал да биде качен еве под претпоставка на 37.500 километри од земјата, да биде поставен геостационарно. Или да орбитира со брзината на Не, тоа не може. Мислам тоа не може, он не е предвиден за тоа. Аха. Он едноставно не е предвиден за тоа, значи он е предвиден да слика во отворен космос. Сега секаде кај што ќе му се даде команда да слика во отворен космос, он може да слика, али према земјата и према месечината не може, а према планетите нормално може. Тоа е за Хаблот, одиме натаму.